Им стегнаа санкции на Русите. Ќе му го стругнат на Путин со зелено џамче. Абе, оваа војна ќе потрае. Русија има залихи од 700 милиарди евра и ова е планирано најмалку 8 години. Јај шо ЕУ и НАТО му стегнаа санкции на Путин. Ама ние шо му стегнавме, бе. Кога чул Путин, сигурно му се јавил на Тачи и му рекол: „Џабе санкциите, бе, дечко, ако мислевте да не лишите од лубриканти, ние онака не ги користиме.“ Кај нас, Русите, уште важи онаа народната: „Сине Николај, сух га набутај.“ За ова прашајте ги Столтенберг и Бајден, оти не стигнаа да се подмачкаат. А кога сме кај санкциите, Тачи забрани прелет на руски авиони на нашево небо. Зошо, бе, човек, ги потсетуваш Русиве дека постоиме на шупакот на НАТО? Зошо, бе, човек, а? Ај вака, стави си, бе, на прст на чело и размисли си. Зошто им забрани на Русиве да летаат на нашето небо? Абе, зошто си давате толку на значење кога брбушка од прч е позначајна од вас во природата? Па моли Бога да не им текне наваму да ги летаат миговите, бе. Веруј, дозвола од тебе нема ни да бараат. Таче, звукот на МиГ-31, ако ти помине на 200 метри над тоа тимбата, абе, одма коса ќе ти порасне од стрес, као Џими Хендрикс ќе станеш у тоа главата. Foxy lady, come on and get ya! Бам, бам, барам, бам, бам. Па уште ако те замалаат со две ракети, па ќе нема што да пријавиш у анкетен лист кога ќе си одиш од функција, бе. Ќе пишеш: „Абе, прелетаа Русите без моја дозвола и сега немам ништо. Гол сум ко пиштол.“ Освен што порасна, нели, коса тоа мигот 31 кога ми прелета на тимбата. Не бе, не бе, еј, вас мора да ве дрогираат со нешто, абе, 100%. А ми текнува на тоа јаболчето што му го даде онаа бугарската новинарка на Таче, кога ни дојде Петков на гости. Нели, по средбата, откако го прими јаболчето од бугарката, Таче даде една ваква изјава: „Ќе победам на овие и на следните избори.“ Таче, ќе победиш, ама на изборна ќустендилска убавица. Абе, кој знае каква дрогица му турил Петков во тоа јаболчето што му го дадоа. Нашата власт е квислиншка и марионетска, и како и сите влади на Балканот кои се едногласни во одбрана на НАТО и спинување против мотивите и делата на Путин. Така им е наредено. Затоа на нашите пострани медиуми нема да чуете друго мислење освен тоа дека Русите се лошите во случајов. Скоро на сѐ, владата побара да се блокираат руските ТВ канали и медиуми во Македонија. Абе, не е важно дали тоа го побарале од нив НАТО или ЕУ. Абе, ова е гебелсовштина, бе, нацизам. А нашето право за објективно информирање, а? Тоест, нашето право на објективно информирање? А да ја чуеме втората страна, а? Шо беше со тие моменти? Ај, баталете го тој луксуз. Ова нека ви биде доказ во каков тоталитарен и информативен мрак живееме. Мислам, ако до сега не ви стана јасно ова кога беше короната во прашање, еве ви сега уште една потврда. Нели, ние сме бели, тие се црни, ние сме добрите, тие се лошите. Лика и прилика на европската инфантилизирана и дебилизирана цивилизација. Да не се чудите ако во блиска иднина не се сотреме во голема војна. Штета што комплетно се ставивме на услуга на неофашизмот, драги мои гледачи. Иако претходно секогаш сме биле на вистинската страна. Не е важно колку од нас се против тоа, но официјално ние сме измеќари на фашистички сојузи и алијанси. И да си го признаеме тоа, крајно време е. Уште потешко е што фашистите на кои им се поклонуваме се инфантилизирана орда самопреценети бирократи и манипулатори со фикс идеја дека можат да го контролираат секој дел од стварноста. Оти во нивните глави не постои туѓ интерес освен нивниот. Само тие се важни. Само она што тие ќе го кажат е вистина. Затоа бараат од своите измеќари да воведат цензура за информирање. Затоа нема да чуете збор кој ќе го осветли мотивот за војната на Путин, како што ја нарекуваат, нели? Затоа нема да чуете поинакво мислење на медиумите на нивните измеќарски режими. Ова е понижување во каков свет се разбудивме. Ај, викам, да прошетам по нашиве медиуми пред некој ден, некаде може ќе чујам нешто поразлично за војната во Украина. Може по грешка ќе им се испушти барем дека за тепачка се потребни двајца. Нихт бе! Најн! Јок! Гивезен зајн! Ни случајно не им се испушта. За нашиве, како и за другите медиуми на европската наци бирократија, не постои алтернатива и нијанси на сиво. Резил, да му се кренат цревата на човек. И вие како новинари и уредници, мислам на нашиве, уште мислите дека тоа не го гледаме? Па тогаш сте подебилни од вашите газди од кои примате нарачки. Па после се чудите зошто кај нас имало многу симпатии кон делата на Путин. Се чудите заедно со овие квислинзиве во власта што се. Па гледаме дека силеџиски се обидувате да ја скриете вистината. Вие сте пропагандни гласила, а не медиуми кои објективно информираат. Дали е за вас нормално она што го бараат неофашистите, да не гледаме руски филмови, да не гледаме Большој балет, да не го слушаме Чајковски, Мусоргски, да не го читаме Солжењицин? А, тоа за вас е нормално, така? Па на многу опасен пат сте. На многу опасни луѓе им служите. Многу поопасни од вашиот омразен Путин. А поопасни се, зашто се со мозок на дете од 2 години. Ако им ја земеш играчката, се трескаат од земја. Не размислуваат за последиците на своите постапки. Дури ако постои можност да се самоповредат при тоа трескање. Запамтете го ова.